Почитувани сограѓани, советничката група на Социјалдемократскиот сојуз денеска, на ден пред четвртата седница на општината, на Советот на општина Велес, ќе предложи четири амандмани, кои се однесуваат генерално на две програми. Во однос на првиот амандман, на првата програма за областа на социјалната заштита, советничката група Социјалдемократскиот сојуз поднесува амандман со кој што се бара паричната помош, еднократната парична помош за новороденче од 3000 да се зголеми на 6000 денари. Амандман за кој што сметаме особено важен за наталитетот во општината и за доброто на сите нас. Вториот амандман се однесува на истата програма за социјалната заштита и тој се однесува за програмата поддршка на талентирани деца од социјално загрозени семејства, каде што исто така бараме зголемување на помошта, од причина што талентираните деца се важни за сите нас, за образованието, за општината, а знаеме дека, нели, образованието доста кошта и на овие семејства им е многу важна оваа парична помош. И третиот амандман, исто така, кој се однесува на оваа точка, социјална заштита, се однесува исто така на зголемување на паричната помош, овој пат за поддршка на децата без родители, и таа е парична помош која што овие деца ја добиваат на почетокот на учебната година, сметаме дека е прениска, затоа што образованието само по себе, иако е бесплатно, повлекува доста други средства и сметаме дека овие деца треба да добијат поголеми средства. И четвртиот амандман се однесува на програмата за заштита на животна средина, каде што бараме општината Велес, односно Советот на општина Велес, со овој амандман да прифати уште еден предлог, а тој се однесува на субвенција на граѓаните кои што ќе ја добиваат за чистење на оџаците, затоа што знаеме дека оџаците можат да бидат извор на пожари, а после немилиот настан кој што се случи во нашата држава, каде што, знаете, ни загинаа 63 деца, сметаме дека на овој начин можеме да спречиме барем една од причините за појавување на пожар, за губење на животи и за губење на домовите на семејствата. Овие амандмани, дали ги имате поднесено денес? Да, денеска се поднесени и, нели, очекуваме утре на седница да расправаме за нив и да донесеме позитивна одлука. Очекувате поддршка? Очекуваме, затоа што се реални, потребни за сите граѓани, за доброто на сите нас во општеството. А на што се темели сето ова ваше мислење? Да, ова мислење се темели на направената анализа. Јас по вокација сум, нели, дефектолог, работам со лица со попреченост, но и соопшто со сите деца, така да овие теми ми се блиски. И ова се направени анализи од досега, не само сега, нели, во севкупната работа, така да сметаме дека се реални и издржани, меѓутоа ние во овој период и имавме и разговори со одредени семејства и со, нели, на деца без родители и така натаму, така да на основа на тоа ги донесуваме овие амандмани. Толку.